Почитувани граѓани, односно сограѓани на населбата Милково Брдо, затоа што оваа населба е и моја. Добар ден, добар ден, Делчево, добар ден, победничко Делчево. Почитувана госпоѓа Рашела Мизрахи, пратеник во Собранието на Република Македонија и член на Извршен комитет на ВМРО-ДПМНЕ, почитуван господин Никола Мициски, пратеник во Собранието на Република Македонија, почитуван господин Сашко Ивановски, претседател на ВМРО Делчево и носител на листата на овие локални избори. Почитувани Унија на жени Делчево, почитувани Унија на млади сили, почитувани граѓани, браќи и сестри од други населби на Делчево. Огромна чест и задоволство ми е денеска, затоа што сме сите заедно овде да испратиме јасна порека, токму овде од ова игралиште. Делчево знаеме во кој правец ќе се движи. Промени, победи, проекти. Јас, како доктор по ветеринарна медицина, секој ден сум на терен. Се среќавам со вас, ги знам вашите проблеми. Овие проблеми беа нотирани и ставени во мојата програма. За сите тие проблеми нудиме решение. За разлика од нашиот опонент, господинот Трајковски, да го спомнем, поради недостаток на идеја ги става истите проекти од 2017 година, затоа што не се реализирани. Нема фабрика за вода, нема водоснабдување на селото Ѕвегор, нема патека до селото Ѕвегор, нема фекална канализација во селото Стамер, нема улици локални во населбата Ѕвегорска река. Нема ништо. За разлика од нашата програма, која е модерна, направена од професионалци, има решенија за секој проблем. Ќе издвојам дел од нив. Чиста вода за секој дом, сообраќајно решение за секој дом, воскреснување на нашата планинска убавица Голак како идна туристичка атракција која ќе биде препознаена како регионално, така и пошироко. Изградба на многу улици, како во селските населби и водоводи, така и во Делчево. Почитувани, значи, секое место, секоја населба има свои убавини, има своја приказна. Токму од Делчево го користам ова право и оваа прилика да кажам, овде, на старото игралиште, следува мега проект, кај што ќе има нов парк, ново катче, уредено, приспособено, како за младите граѓани, така и за повозрасните граѓани. Следува изградба на духовен храм, кој што ќе се вика Свети Марина. Исто така, кон овој комплекс ќе додадеме и детска градинка, кој ќе служи за потребите на оваа најголема населба во Делчево. Да сте здрави и живи, да гласаме сите заедно за победничко Делчево, за победничка Македонија. Победуваме!